Jemi rikthyer në studio dhe tani do të flasim për një temë e cila është rëndësishme për të ditur dhe për të biseduar për shkak se lidhet drejt për drejt me shëndetin ton. Do më thënë, jemi në një periudhë kur kërpudhat dalin në treg dhe duhet të jemi shumë të kujdesshëm se si të zgjedhim ato kërpudhat të cilat janë të shëndosha dhe të cilat janë të sigurta për të konsumuar. Me mua në studio është Andon Qibishev, i cili është drejtori klinikës të toksikologjisë dhe ai do të na flet pak më shumë për atë se si ti detektojmë kërpudhat të cilat janë të shëndosha për të konsumuar dhe cilat janë ato të cilat janë të dëmshme për organizmin ton. Dobrodoj do të gospodin Andon i blagodaram shumë dvoj të vreme za nas. Dobro utro, dobar den na gledačite na Alsa televizija, na vas ovde vo studioto. Mi predstavuva posebna čest, što eve deneska sum gostin vo vašava televizija, pred se i pred vašite gledači. Na vistina mi je čest, eve što učestvam vo jedna emisija i vo jedna televizija koja emituva programa pokraj na albanski i na makedonski jezik. Fala vi mnogo što odvojite vreme za da dojdete, znam da je malce rano. Međutim, ke zbrojame deneska za jedna mnogo važna tema, što nili je sezonata na pečurkite i sakame da im naglasime na site naše gledači što je zdravo da se konzumira, a što može da donese do nekakva opasnost za naše to zdravje. Ako može da ni objasnite kako nastanova trujenje to so pečurki i zašto je to opasno? Вака сега, морам прво да истакнам дека емисијава ви е и темава ви е полн погодок. Навистина сега, во овој период, негде од крајот на месец септември до средината на ноември, е сезоната на вирење на дивите печурки. Значи, ова време малку врне, па сонце, поволни температури, климатски услови, печурките виреат и, знаете, наше во поднебие, а и општо во Европа, има традиција да се собираат диви печурки, посебно тие што се сметаат за јадливи. Е сега, во природата има околу 5000 познати видови на печурки, од кои што стотина се отровни, а од тие стотина отровни, 10 видови се смртоносни. Че ако ги конзумираш, го доведуваш во прашање својот живот. Е сега, ние имаме традиција, граѓаните излегуваат во природа, шетаат и тие што ги познаваат, а има многу и што не ги познаваат, добро собираат печурки, ги носат дома и ги подготвуваат и при тоа, нели, никогаш еден човек не седнува да ги конзумира, туку, нели, печурките кај нас не се нешто многу вклучени во исхраната и се сметаат како деликатес. И затоа, обично се собира целото семејство, или потесно, или пошироко, седнуваат на една софра и сите јадат. И ако во тие собрани и подготвени печурки има една печурка која е отровна, сите што ќе каснат од таа печурка, кај нив ќе се јават симптоми на трујење. Е сега, како изгледа тоа? Ние стручно ги делиме овие отровните печурки на две групи. Едната група на печурки е таа кај која што симптомите се јавуваат во рок од 2 до 4 часа или до 6 часа и тие ги викаме печурки со краток латентен период или кратко време на појавување симптоми. И втората група е печурки кај кои што од внесување во организмот, односно конзумација, првите симптоми се јавуваат најрано за 10 часа, а може и до 40 часа. И тие ги викаме печурки со долг латентен период. Че овие првите печурки обично предизвикуваат трујење, кое е проследено со јаки болки во стомакот, мачнина, гадење, повраќање, течни столици, меѓутоа обично исходот од трујењето е поволен. Иако можат сериозни компликации да направат кај повозрасни пациенти, кај пациенти што имаат и други болести, односно коморбидитети. Меѓутоа, овие втора група, кај што симптомите се јавуваат после најмалку 10 часа, иста е симптоматологијата, исти се тегобите кои што пациентите ги чувствуваат, меѓутоа, исходот кај овие трујања е многу посериозен. Значи, има печурки, морам да истакнам дека сите овие 10 видови на смртоносни печурки виреат на нашето поднебје. Значи, ги има во природата на територија на цела Македонија. Така да, можноста да се направи грешка
да се соберат печерки кои што не се јадат, затоа што во одредени климатски услови тие малку се менуваат и можат да наликуваат тие што се јадливи, тие што се отровни да бидат многу слични, тука да се направи грешка. Лајци тешко прават грешка, затоа што многу внимаваат. Најголемите грешки, според она, јас што сум го гледал во мојата долгогодишна клиничка пракса, а и е опишено во литература, ги прават најдобрите познавачи на печерки. Тие обично се сигурни, одат, собираат и викат, да, ова ја со години ја собирам, ја јадеме, убава е, вкусна е. Меѓутоа, прават грешки и обично после таквите грешки се случуваат големи трагедии, затоа што трујењата се обично семејни. И кога доаѓаат, никогаш еден пациент не доаѓа, еден кој што е јадел печерки. Туку обично доаѓаат најмалку тројца до четворица, затоа што тие седеле на изна маса и јаделе. А сме имале, да речеме, семејни трујења кај што доаѓало пошироко семејство и до 10 луѓе одеднаш со тешка клиничка слика, со кој што практички многу сме вложувале енергија, знаење, посветеност за да им помогне. Значи, знам јас од некои примери во природата дека отровните организми или отровните билки или печурки обично се разликуваат по бојата. Значи, има некои печурки кои што само по бојата може да се разликуваат дека се опасни или се, како да кажам, смртоносни. Значи, знам дека има една аманита, не знам дали се викаше, така? со црвена капа. Зелена капа. Зелена капа, да. Аманита фалоидес. Видите, тоа се верување во народот кои што апсолутно не се точни. Значи, нема никаква предупредувачка боја. Печурките може да менуваат некаква боја, меѓутоа тоа никогаш не е поврзано со отровноста на печурката. Тоа е едниот податок што сакам да го пренесам во јавност и граѓаните добро да го запамтат. Друго, има верување во народот дека одредени печурки кои што се наводно отровни, стануваат јадливи ако долго време се варат или термички се обработат. Ниједна температура не може да го разгради отровот што го содржат печурките. Може еден ден, цел ден да ги варите, повторно ќе бидат исто толку силно отровни, колку што ќе бидат ако ги јадете сирови. Така да, тие две дилеми еве да ги расчистиме. Значи, бојата нема никаква врска, термичката обработка или готвењето исто нема никаква врска. Се зависи од тоа која е таа печурка што може да се јаде и која е таа печурка што не може да се јаде, која може да го загрози здравјето, дури може да го загрози и животот. И тука треба многу да се внимава. Јас апелирам, гледам по социјалните мрежи, граѓаните постираат корпи полни со печерки, собираат сега, нели? Има луѓе кои што имаат некакви кукички во природа, одат таму, престојуваат за време на викендот или воопшто, собираат печерки, ги сликаат, па ги ставаат на Фейсбук, максимално да бидат внимателни и максимално да бидат одговорни кога ги собираат печурките и кога ги нудат некој да ги конзумира, а и воопшто и тие кога ги конзумираат, затоа што може да си направат многу тежок проблем, од кој што проблем после тоа многу тешко се излегува и не дај Боже, значи може и сериозно и да го загрози и животот и здравјето. Значи, останува како превенција големо истражување на тоа кои печурки се здрави или безбедни за конзумација, а кои од нив не се. Следното прашање ќе ми биде во врска со тоа што треба да се направи доколку настане до Вака сега, на наша иницијатива, значи Универзитетската клиника за токсикологија е одговорна институција, ние направивме неколку водичи, флаери, во кои што има основни податоци за тоа како треба граѓаните да се заштитат од отровните печурки. И
како треба да речеме да ги одбираат, да не се силат дека многу ги познаваат и дека еве со години ги конзумираат, затоа што велам дека во одредени години заради специфични климатски услови може да дојде до некакви мутации во видовите кои што можат да јадливи и оние што се отровни да наликуваат многу една на друга и тука да се направи грешката и некој што добро ги познава. Меѓутоа, ако им се случи да не се обидуваат самите да си помогнат, затоа што прво не можат да си помогнат, второ ќе изгубат многу драгоцено време во кое што треба да се почне со терапискиот менеджмент. Значи, најважниот момент во третманот и лекувањето на труење со печурки е времето. Колку порано дојдат кај нас, колку порано ние почнеме со нашите постапки за детоксикација, постапките за давање терапија, заштита на црниот дроб, одржување на одредени метаболни процеси во организмот во функција, толку поголема е шансата помалку компликации да има и помалку сериозни последици. Колку подолго тие се обидуваат дома да се лекуваат, па не ми е ништо, па не знам, ќе ми помине, чекај да се напијам, не знам, ова, да се напијам, да. Губат драгоцено време, даваат време, печурката, низ дигестивниот систем, отровите да влезат во циркулација, да го нападнат црниот дроб, да го оштетат максимално, при тоа да ги оштетат и бубрезите максимално, и после тоа ние имаме сериозен проблем таквиот пациент да го вратиме назад и да го одржиме во живот. И обично таквите пациенти го губат животот, затоа што едини спас во таква ситуација е трансплантација на црн дроб. Чи треба да се извади црниот дроб пациентот и да му се замени со нов. Во спротивно, смртниот исход е многу висок. Значи, клучно е брзата реакција. Најбрзо што може, значи, уште еднаш повторувам, да не се обидуваат самите да си помогнат или да се консултираат со пријатели, со комши, што треба да прават. Не, веднаш, најбрзо што може да дојдат на клиника за токсикологија, кај што има обучени екипи, тимови, кои што се занимаваат долги години со овој проблем и тие максимално стручно ќе им помогнат. Да ве прашам исто и за фреквенцијата на трујењата со отровни печурки. Дали се зголемува бројот? Пошто спомнавте дека имам доста луѓе, инфлуенсери, можам да кажам, кои со добра волја што сакат да придонесат или да сакат да пренесат здравно јадење, пренесуваат неточни информации до публиката и тоа може да доведе до трујење на поголем број. Рековте дека имате и долга кариера во клиниката, така што дали може да приметите некои тенденции или трендови што или се расте бројот или... Видите, во последните десетина години мојот впечаток е дека бројот на трујење се намалува. Сега, дали има веројатно има внимание тоа што ние постојано водиме некаква кампања во јавноста. Прво тие флаери, нели, кои што ги пуштивме да ги читаат граѓаните, да се информираат за тоа што е трујење со печурки, што е опасноста кај трујењето со печурки. Друго, еве јас секоја година во периодот од крајот на септември до средина на ноември и од крајот на март до почетокот на мај, кога е втората сезона, пишувам обавезно постови на Facebook, на социјалните мрежи, во кои што го опишувам целиот процес на собирање, конзумација, евентуално трујење и последиците. Тоа обично го презимаат одредени пишани електронски медиуми и го пренесуваат во јавноста, што е добро. Пишувам такви постови, апелирам да внимаваат. И колегите мои исто така апелираат. Ние сме во секојдневен контакт со многу луѓе, на сите тоа им го потенцираме. Јас им го потенцирам и на моите студенти. Ги замолувам секаде кај што се движат да ги пренесуваат тие информации, за да имаме што помалку такви трујења, затоа што обично се многу тешки, побаруваат долги хоспитализации,
побаруваат многу терапија и често пати може да завршат со трагедија. Затоа максимално треба да се информира јавноста како во последниве десетина години, затоа што сега навистина имаме намален број на труења и што е вака мене што ми прави задоволство, во последните десетина години не сме имале смртен исход од труење со печурки. И тоа навистина го сметам како успех на мојата институција. Точно, да. Исто и еден мит што би сакал да го разрешим тука е тоа дали обичните или да кажам јадливите печурки, како што се шампиньоните или гофките, може да се претварат во отровни доколку им поминува рокот. Или тоа не го содржа тој отровот што го содржуваат другите видови на печурки? Да, многу добро прашање ви ова. Јас ќе го истекнем без да ме прашате, ама е пошто ме прашавте. Значи, тоа се комерцијални видови на печурки кои што се одгледуваат во посебни услови и тие се сосема сигурни за конзумација. Се продаваат по трговската мрежа и нема никаков проблем. Меѓутоа, на што треба тука да внимаваме? Кога ќе се отвори теглата или кога ќе се купат во продавница, веднаш да се подготват и да се конзумираат. Храната која што ја подготвуваме или јадењето што го подготвуваме заедно со печурките, свежо да се конзумира. Ако не се конзумира веднаш, тогаш да се стави во фрижидер и да се конзумира во наредните 24 часа. Зошто? Затоа што печурките содржат многу протеини, кои што се лесно загадливи со бактерии. Може да бидат загадени со бактерии кои што ќе ги испуштат своите отрови во храната, во печурките. И кога ќе ги конзумираме, не настанува труење со отрови од печурките, туку настанува труење со храна. Исто како што може да настане труење со еден сендвич и со майонез во некоја сендвичара, истото може да се случи со конзумирање на печурки кои што долго време не биле заштитени од надворешно влијание. Значи, да направиме разлика, труење со печурки заради труење со отрови од печурките и труење со печурки како храна. Значи, тоа е сосема различно и овие труења со печурки како храна обично имаат повален исход. 2-3 дена ќе имаме некакви проблеми, нели? Меѓутоа ќе поминат. За разлика од овие другиве, кај што имаме труење со отровите од печурки, може многу сериозни проблеми да настанат. Господин Антон, вака стигнавме и до крајот на емисијата. Ако имате некаква порака да споделите со нашите гледачи, слободно. Апсолутно. Сакам прво да ги поздравам гледачите на Алсат телевизија. Се надевам дека нема последен пат да гостувам кај вас. За стручни теми сум секогаш отворен, кога сакате. Само јавете ми на време да можам да се организирам и ќе дојдам овде. Можеме да зборуваме колку сакате за темите за кои што сум јас компетентен да коментирам. Ги повикувам граѓаните максимално да бидат внимателни и максимално одговорни кога одат во природа и собираат диви печурки кои после тоа ги користат како храна. Затоа што и нешто ќе кажам кое што моите професори ми го пренесувале. Сите печурки се јадат. Меѓутоа, некои се јадат повеќе пати, а некои само еднаш. Ги јадеш и толку ќе завршиш со исхраната. Да, тоа е стварно важна порака да се пренесе и за жал е точна, значи треба да бидеме многу предпазливи за тоа што конзумираме. Господин Андон, ви благодарам уште еднаш за вашето време и секако дека ќе се гледаме и во следни прилики. Апсолутно ви благодарам и вас што ми направивте чест и ме поканивте.